би сакал да ви известам дека денеска, на 12.8.2024 година, е објавен јавниот повик за ангажирање на невработени лица во нашиот проект Инклузивна училница 3, кој што е дел од програмата на општокорисна работа за тековната 2024 година, односно две социообразовни услуги. И тоа, првата проектна идеја се однесува на услуга на образовна асистенција во средните училишта. Во рамките на овој проект ќе бидат ангажирани 14 образовни асистенти, кои што на учениците со попреченост ќе им овозможат поддршка и помош за полесно совладување на наставните содржини, мотивација за учење, социјализација, како и вклучување во воннаставни активности, заради остварување на вистинска инклузија на овој образовен процес. Активностите ќе бидат спроведувани во три средни училишта во нашиот град, и тоа Средното училиште Перо Наков, Средното училиште Киро Бурнас и Средното училиште Наце Буѓони. Би сакал да напоменам дека паралелките ќе бидат и на македонски, и на албански наставен јазик. Втората проектна идеја се однесува на услугата лична асистенција во средно училиште. Во рамките на овој проект ќе биде ангажиран еден личен асистент, кој на ученикот ќе му овозможи индивидуален помош и поддршка во образовната институција, и тоа ќе биде во едно наше училиште, тоа е Средното училиште Гоце Делчев, Куманово. Лицата, сите заинтересирани лица кои ќе имаат статус на невработено лице, ако ќе аплицираат на општокорисната работа, статусот ќе им остане непроменет, тоест ќе бидат невработени лица, лица корисници на паричен надоместок, лица корисници на право на гарантирана помош, на времетраење на работниот ангажман. Исто така ќе имаат остварено активно право за баратели на работа. Вкупниот месечен бруто износ за нив, сите кои ќе влезат во проектниот тим, ќе изнесува 13.750 денари, со вклучен нормално данок на личен доход и осигурување на инвалидитет и телесно оштетување, тоест причини од повреда на професионална болест. Вкупниот буџет на овој проект е 1.856.000 денари, средства кои се обезбедени од Општина Куманово и од Агенцијата за вработување. Би сакал да напоменам дека 1.485.000 се од Агенцијата за вработување, додека Општина Куманово учествува со 370.000 денари, кои се обезбедени од Општина и Советот на Општина Куманово. Проектните активности започнуваат од 1 септември и траат цела година, тоест цела учебна година, тоест 9 месеци. Евидентираните невработени лица кои ќе се пријават за учество во програмата, тоест општо корисна работа, треба да припаѓаат една од следниве целни невработени лица, тоест долгорочно невработено лице над 12 месеци, кое ќе е евидентирано во Центарот за барање на работа. Исто така, други социјални групи, тоест млади лица до 29 години, лица постари од 50 години, лица корисници на гарантирана минимална помош, лица припадници на ромската заедница и останатите етнички заедници во Македонија, самохраните родители, родители на деца со пречки на развој и родители на повеќе детни семејства. Затоа ги повикуваме сите невработени лица, доколку ги исполнуваат критериумите наведени во нашиот јавен повик, да поднесат пријава за учество во Центарот за вработување во Куманово и крајниот рок за пријавување ни е до 20.8.2024 година. Значи, сите кои 14 лица кои ќе бидат ангажирани треба да имаат високо образование, и тоа педагошки факултет, одделенска и предучилишно образование, исто така социјален работник, социолог, дефектолог, психолог. Тие се тематиките кои ќе бидат запазени во овој проект и високото образование треба да биде од оваков кар.